Со договорот за социјално осигурување меѓу Република Македонија и Канада, Министерството за труд и социјална политика овозможи приближно 200.000 иселеници во Канада да можат да ги остварат своите права од пензиско и инвалидско осигурување. Овој договор ќе се применува за сите граѓани кои што во Република Македонија или Канада навршиле периоди на осигурување или престој, а истите ќе се сметат во пензиски стаж врз основа на што граѓаните ќе остваруваат право на пензија. Со договорот е утврдено остварување право на старосна, семејна и инвалидска пензија како самостојна пензија доколку се исполнети условите согласно прописите на Република Македонија и Канада. Исто така посебно значено е дека со договорот се уредува собирање на периоди на осигурување или престој во двете држави, што овозможува граѓанинот да оствари право на пензија по тој основ и така наречен сразмерен дел на пензија. Од примената на билатералните договори за социјално осигурување, досега 35.000 граѓани користат пензија од друга држава. Од нив околу 13.000 македонски граѓани користат пензија од Германија, над 5.000 од Полска, 8.000 од Србија, 2.000 од Швајцарија, 2.000 од Хрватска и 1.000 од Словенија.